Значи, денес со градоначалникот, заедно со началникот на СВР Струмица и директорот на јавно паркиралиште, значи, имавме состанок посебно за одредени состојби во градот, во делот на сообраќај, во делот на бучавата, така да донесен е заклучок да во иднина, значи, заеднички меѓу полицијата и јавното претпријатие за паркиралишта да се преземат соодветни мерки за непрописно паркирани возила, посебно во делот на тротоари или на зелени површини. Од страна на СВР Струмица, значи, до сега се преземени, значи, во континуитет мерки, само што граѓаните треба да знаат дека полицијата постапува по приоритети во зависност од сопствените ресурси. Така да, значи, до сега, значи, по приоритет се постапува посебно по оние прекршоци кои придонесуваат за потешки последици од сообраќајот и реално придонесуваат за нарушување на безбедноста. Така да, значи, повеќе е концентриран кон откривање и казнување на прекршоци од делот на брзина на движење, управување под дејство на алкохол, неправилно престигнување, управување на велосипеди со мотори од малолетни лица или општо од моторцикли низ градот. Така да и покрај ваквите приоритети, значи, СВР Струмица, во координација со јавни паркиралишта, значи, во иднина ќе презема, значи, заеднички мерки во однос на непрописно паркираните возила, значи, како приоритетни или улици во кои што повеќе е изразено ваквото, да кажеме, непрописно паркирање, значи, ги детектиравме улица Моше Пијаде, како една од главните сообраќајници кои што оди према областа Карпош, потоа улица 24 октомври, улица Младинска и сите други улици во централното градско подрачје, како и во периферните делови, каде што имаме, да кажеме, поизразена состојба на непрописно паркирање, со тоа и попречување на нормалното одвивање на сообраќајот, како на возила, така и на пешаците. Од страна на СВР Струмица исто до сега во континуитет се преземат мерки во однос на бучавата кој што се предизвикува од страна на угостителските објекти. Исто се преземени, односно се констатирани повеќе прекршоци кои што се однесуваат на прекорачување на бучавата, потоа присуство на малолетници, точење на алкохол на малолетници. Ваквите акции, значи, во континуитет ќе продолжат, значи, а се со цел, значи, овозможување, односно доведување на една состојба за почитување на законските прописи во овие области. Така да, и во иднина, значи, СВР Струмица, како и до сега, заедно во координација и со општинските инспекторски служби, а исто така во координација со општина Струмица, значи, ќе настапува заеднички за решавање на ваквите состојби кои што придонесуваат кај граѓаните една неубава состојба, односно, значи, паркирањето не претставува некоја голема, да кажеме, причина за нарушување на безбедноста на сообраќајот, но сепак придонесува за попречување на нормалното одвивање како на возилата и нормалното движење на пешаците. Значи, при контролите има голем број на малолетници кои управуваат моторцикли, односно велосипеди на мотори. Може да кажеме дека во последните години тоа е експанзија на управување на такви, мислам, на таква категорија на возачи. Од наша страна во континуитет се презимат и ќе се презимат, значи, и покрај организирани акциски контроли и при редовно извршување на работните задачи, но сепак, значи, ефектот кој е од нашето санкционирање, значи, полицијата не го кажува последниот збор, туку извршувањето на санкциите е во рамки на другите институции. Така да, од наша страна и во иднина ќе бидат преземени, но за ефектот, односно колку придонесува тоа што нашите преземени мерки, тука треба да се направи еден поширок елаборат, односно да се елаборира цела состојба, да се види каде е кочницата во тој систем за да придонесува, односно да има самите санкции да имаат влијание према родителите и децата, за да може да ја намалуваме и спречиме ваквата состојба, кој што ја загрозува фактички безбедноста прво на самите малолетници, а потоа и на сите други учесници во сообраќајот.